Речи си целиот свој живот посветен на еден планинарски врв. Буранедин Сали од Скопје, повеќе од 45 години се искачува на Солунска глава на планината Јакупица. На средината на овој месец, Буран, како што го знаат планинарите, прослави интересен јубилеј. 1300 искачување токму на Солунска глава, еден од поубавите врвови во Македонија, висок 2540 метри. Прв пат се искачил во далечната 1976 година и од тогаш едноставно се влюбил во пределите на планинскиот масив Мокра. Солунска глава тој ја доживува како дел од себе, како планински предел со кој израснал и не планира тука да застане. Се гордам со тоа моето искачување, а нареден подвиг е доколку имам здравје на својот 75-ти роден ден и 50 години од првото искачување на Солунска глава, да се окружам со бројката 1500 искачување на Солунска глава. Солунска ми е во срцето, во душата, што викам. Секој искачување ми е како ново. Од страшни невремења до средба со диви животни. Патот кон Солунска глава е постојано нова авантура, раскажува овој планинар. Со мечката на 15 метри. И како е? Ну шо, ја беа две мечки, односно се бореа, се играа, мали, мали мечиња избеа. Ја со цел глас извикав и они од страф избегаа. Мада, пази, секојаш ние имаме мислење дека дивачот е опасен. Меѓутоа, дивачот само опасен во одбрана. Од сите досегашни доживувања на планина, огромен дел од нив Буран ги доживеал сам. Имали моменти кога од некој планинарски турист сакал да се откаже. Но тука, вели Сали, најголема улога игра психолошката подготвеност на човекот. Има моменти, денови, кога стварно нема трунка желба за пешачење. Се случувало многу пати така, меѓутоа човек ќе стигне забијќи и издржи. Младите не се во ниједен клуб член, индивидуално се договарат на Facebook, се заминуваат и се понашат, мислам, надвор од кодекса на планинарењето. Првен, мислам, нема темпо своје, не ја чекат групата, ќе се појде сам. Ете, на планината секојаш треба проблемите да не се заеднички. Мојот проблем да е на колег, на пријател, проблемот на пријател да е мој. А денеска кај младите тоа го нема. Од Солунска глава вели дека нема да се откаже ни во иднина. И речи си секој викенд, како и досега, ќе го поминува во планинарскиот дом во подножието на овој врв. Покрај тоа што ги искачил, речи си сите врвови во Македонија, но и на Балканот, Сали ги искачил и Арарат во Турција, Ухуру на планината Килиманджаро, Монт Блан, Дамавант во Иран, Ерджијас Дак во Турција и врвови на Кавказ. Инаку неговата најдолга планинарска тура е речиси 900 км, кога заедно со негов пријател ја поминале целата граница на Македонија без логистика. Сали уште во 2018 година влезе во Гинисовата книга на рекорди, кога по илјадити пат го искачи неговиот омилен врв, Солунска глава.